Добар ден. Прво издание на дневникот на регионалната телевизија О2. Денеска е Велики петок. Голем петок е денот кога страдал нашиот спасител Господ Исус Христос. Овој ден се смета за најтежок празник во христијанската религија. Се вели дека на овој ден не треба ни да се јаде, а камо ли да се работи. Токму поради тоа, охриѓани убавото пролетно време го искористија за прошетка, а угостителските објекти ги исполнија и гостите. Охрид полн за великденските празници. Магнет за туристите, не само Охрид, туку и Вевчани. Преку промоција во таргетирани дестинации, Општина Охрид продолжува со активности за привлекување што поголем број странски туристи. Туристи ќе привлекуваме и со средени плажи. Најавата од Министерството е дека Охрид ќе добие Медитеранска плажа. На Информатичкиот универзитет се изнаоѓаат иновативни решенија на проблеми со кои се соочува НАСА Вселенската агенција. Од спортот, македонските кикбоксери освоја вкупно 15 медали на традиционалниот европски куп Бихач Опен 2015 во Босна и Херцеговина. Две од наградите во Охрид. Гледајте не! Охрид во знакот на великденските празници исполнет со гости. Великден е за сите, но како го прославува семејството Митревски? Од два сторија. Експлозија на мотор при полетување на авион во Истанбул. Голема исполнетост на Охрид за великденските празници. Повеќе стотици гости, најголемиот дел од Грција, но и од Бугарија, Србија и Црнагора престојуваат на брегот на Охридското езеро. Тие задоволни од тоа што Охрид има да го понуди. Хотелите и туристичките агенции велат дека, иако Великден е семеен празник, сепак посетеноста на градот е задоволителна. Охрид во знакот на великденските празници исполнет со гости. Најбројни се туристите од соседството Србија, Грција, Бугарија, но и подалечните земји. Нивното присуство можеше да се забележи по шеталиштето на градскиот кеј, но и во стариот дел на градот каде ги посетуваа многобројните цркви. Многу лепо. Многу е убаво. Последен пат бев тука кога бев многу мал, за време на Југославија. Сега многу се променило. It's very beautiful place. Многу е убаво место. Убаво е да се прошета наоколу, особено денеска кога има сонце и за великденскиот викенд да се видат сите цркви. I'm Danish. Јас сум од Данска. Охрид е убаво место и сметам дека е прекрасен град. Прв пат сум во Охрид и Македонија. Навистина е убаво. Мислам дека е најубавиот град што сум го видела во Македонија. Хотелиерите задоволни од посетеноста на гости за великденските празници. Оттаму додаваат дека иако Великден е семеен празник, исполнетоста на хотелските капацитети е на солидно ниво и се движи околу 70%. Тоше Чочоровски, менаџерот на хотелот Силекс, вели дека оваа година најголем број гости имаат од Бугарија. Со оглед на тоа што Великден е голем празник, семеен празник, барем кога станува збор за нас македонците и ние сме си навикнати да си го прославуваме во нашите домови. Оваа година имаме голем интерес и веќе и конкретни резервации од странство. И туристичките агенции задоволни од посетеноста на Охрид за Великден. Од туристичката агенција Виспо и нагласуваат дека традиционално најголем број од гостите се од соседството, но се повеќе има и гости од подалечните земји. Од посетеноста сме задоволни годинава, имаме гости ние конкретно. Конкретно, групи од Црнагора, од Албанија, имаме исто така од Србија, гости кои што ќе бидат за престојните празници овдека во Охрид, во наша организација. Охрид поради неговата духовност и традиција години наназад е интересен како за странските туристи, така и за домашните гости. Инаку гостите кои са Великден ќе бидат покрај Охридското езеро, Христовото воскресение ќе може да го дочекаат во еден од многобројните храмови. Со доаѓањето на првите странски туристи во нашата земја, практично започна туристичката сезона не само во Охрид и Струга, туку и во Вевчани, кој од година во година станува магнет за привлекување на странски посетители. Покрај вевчанските извори, раскошната природа, Вевчани на туристите им нуди гостопринство, стара македонска архитектура и традиционална храна, но тука е и хуморот кој Вевчани го прави препознатлив по вевчанскиот карневал. Останува проблемот со сместувачките капацитети со кои гостите во Вевчани би престојувале и повеќе од еден ден.
На почетокот на април со доаѓањето на првите туристи од Данска и Белгија практично започна и сезоната во Охрид, Струга и Вевчани. Традиционалната храна, природните убавини и гостопримливоста на македонскиот народ надалеку се слуша, а таква беше и приказната, но и поводот на гостите од Белгија кои ги затекнавме во Вевчани. Ние сме фамилиарно дојдени од Белгија. Ова ни е прв ден тука и чувството е фантастично. Многу гостопримлив народ има тука. Сместени сме во Охрид и ќе останеме една недела. Слуштавме во нашата земја дека Македонија е малечка земја како Белгија, но дека тука било многу убаво и се уверивме во тоа. Комуналното предпријатие Еремија во Вевчани, кое е задолжено за одржување, но и на дополнување на потребните реквизити во локалитетот Вевчански извори, е подготвено за првиот бранстрански туристи. Првите автобуси веќе пристигаат во Вевчани, како што пристигаат во Охрид туристите, нели, сведоци бевме изминати во период дека пристигнаа туристи од Данска, истите тие туристи го посетија и Вевчани. Од тоа што можеме да го видиме, задоволни замина од нашето прекрасно место, така да се надеваме дека бројот на туристите од ден во ден се повеќе и повеќе се зголемо. Првиот човек на општина Вевчани е задоволен од посетеноста на странските посетители и се надева во иднина дека Вевчани ќе располага со повеќе сместувачки капацитети, со кои гостите својот предстој би го продолжиле повеќе од еден ден. И Вевчани се надевам дека ќе биде исполнето како и секогаш за овие великденски празници. Спремни се рестораните, кафичите да ги дочекаат и тие капацитети кои ни се навистина малку, сместувачките капацитети, спремни се, имаме, како што гледате, доста снег, можат по јабланица да уживаат, да шетаат и така да едноставно деновите ги поминат перфектно во Вевчани. Вевчани е познато по својата стара македонска архитектура, добрата храна и духовитоста на жителите, која некако најдобро се пресликува преку Вевчанскиот карневал, Вевчанските извори, но и целиот раскош на јабланица, која природата на туристите им ја носи практично на дланка. Преку промоција во таргетирани дестинации, Општина Охрид продолжува со активностите за привлекување што поголем број странски туристи. Од секторот за туризам и локален економски развој најавуваат промоции во Сарајево, Лјубљана, но и Израел. Раководителот на овој сектор, Ѓоко Апостолов, истакнува дека ова представува нов концепт во привлекувањето на странски туристи. Продолжува промоцијата на Охрид како туристичка дестинација. После презентацијата на градот во Страсбур во Советот на Европа, во Прага и Србија, раководителот на секторот за туризам и локален економски развој Ѓоко Апостолов најави вакви промоции во други таргетирани дестинации. За 2015 година имаме планирано исти вакви промоции да направим и во Сарајево и во Лјубљана, додека од друга страна во преговори сме, односно во интензивни преговори, ваква промоција да биде направена и во Израел. Апостолов, меѓу другото, уште еднаш истакна дека Општина Охрид на почетокот од месец јуни е поканета да учествува на големиот саем кој што се одржува во Нингбо, Република Кина. Тој изрази надеж дека со учеството на овој саем во догледно време ќе се зголеми бројот на туристи од оваа азиска земја. Представниците на локалната власт од овој град ни понудија користење на бесплатен штанд, со што се надевам дека и од досегашните преговори кои што ги имавме, контакти со представници на локалната власт од Нингба, меѓутоа и на медиумски куќи и туристички организации од овој град, дека ќе успееме да го промовираме Охрид пред кинескиот пазар. Од секторот за туризам и локален економски развој нагласија дека ваквите активности се дел од еден проект на Општина Охрид, преку кој преку една позитивна и активна кампања да се представи градот во најдобро светло, а воедно да се убедат потенцијалните туристи дека Охрид е дестинација која што треба да се посети. Денес Полска одбележува 5 годишнина од смртта на претседателот Лех Качински, кој загина во авионска несреќа во Смоленск во Русија. Сите околности на несреќата се уште не се сосема разјаснати, па полската јавност се уште си поставува прашања на оваа тема. Денес Полска одбележува 5 годишнина од смртта на претседателот Лех Качински, кој загина во авионска несреќа во Смоленск во Русија. Сите околности на несреќата се уште не се сосема разјаснати, па полската јавност се уште си поставува прашања на оваа тема. Во Русија и Полска за денеска се планирани комеморации по повод 5 годишнината од авионската несреќа, кога загинаа 96 луѓе, меѓу нив и полскиот претседател, неговата сопруга и неколкумина полски официјални личности.
Темата ја подгреваат и председателските избори закажени за 10 мај, но пред се новите откритија за разговорите во пилотската кабина во председателскиот авион. Овие разговори внесуваат тензија кај оние кои веруваат дека падот на авионот е атентат и кои веруваат исто така дека актуелната полска власт не сака да се открие вистината. Но пред неколку дена радиото РФМФМ го објави транскриптот на разговорите од пилотската кабина која потврдува тезата од самиот почеток на истрагата дека високите функционери кои патувале со Лех Качински им вршеле притисок на пилотите да слетат иако во Смоленск имало густа магла. Полскиот председателски авион се урна на 10 април 2010 година. Во него заедно со председателот и неговата сопруга имаше 96 лица. Делегацијата патуваше на комеморација на масакрот во Катинската шума во Русија, каде што во 1940 година беа убиени илјадници полјаци од страна на тајната полиција на Сталин. Голем петок е денот кога страдал нашиот спасител Господ Исус Христос. Овој период христијанските верници се подготуваат со 40-дневен пост, кој се спојува со оваа страдална седмица по која следи радосната вест за Христовото воскресение, вели за одва отец Лјупчо Симиджиоски. Верниците на овој ден одат во црква и поминуваат под светата плаштаница и го бакнуваат светиот крст. Овој ден на христијанска жалост е строг пост и не се работи. Денес е голем петок, ден во кој страда спасителот на светот, Господ Исус Христос на Голгота, распнат помеѓу двајца разбойници, вели за одва отец Лјупчо Симиджиоски од црквата Богородица Перивлепта. Едниот од нив се покајува и Христос му ветува дека уште денес ќе биде со него во рајот, а другиот, иако грешник, не сака да ги искористи оние последни минути за да се покае и да биде спасен, па умира непокаен. Во овој период сите православни се подготвуваат со 40-дневен пост, кој што е споен со оваа страдална седмица, за да се дочека радосниот празник Великден, додава отецот. Спасителот Господ Исус Христос, раширувајќи ги рацете на крстот, тоа го прави за целиот свет. И секој кој што поверува во него и се крсти, ќе биде спасен. Од тогаш, па навака, се повеќе и повеќе се зголемува бројот на христијаните, односно следбениците Христови. Да му благодариме на Бога што ни му удостоено во нашава средина да бидеме христијанизирани од големите учители, светите Кирил и Методи, а се разбира отпосле од нивните големи ученици, светиот Климент и светиот Наум, охридските чудотворци. Во петок од Сабајле се читаат така наречени царски часови и се вади светата плаштаница на средината од црквата, каде што верниот народ поминува, се разбира, ја целива, значи се поклонува на страдањата Христови и поминува под самиот, под она што е подготвено, под самата маса, односно под светата плаштаница и целива на светиот крст Господов. Вечерта во 19 часот во сите храмови во Охрид се служат посебни богослужби наречени статии, односно оплакување на Христа. Се врши еден вид самото опело на Спасителот Господ Исус Христос, кој што отпосле со светата плаштаница се прави обход околу црквата и повторно се внесува светата плаштаница на светиот престол и таа стои се до вечерната спроти Спасовден, значи 40 дена. Затоа верните во тој период се поздравуваат до Спасовден со Христос воскресе, на вистина воскресе, додава отецот. Инаку според обичаите, овој ден на христијанска жалост е строг пост и не се работи. Великденските празници се само формално за семејството кое бабата Татјана Митревска со издржливост, упорност и огромна љубов го окрепи. Неодамнешната смрт на незината ќерка, самохрана мајка со две деца, само уште повеќе им ја влошило состојбата. Она на што се надева ова семејство е каква било парична помош за двете внучиња кои живеат во социјално даден стан со насобрани сметки за плаќање. Издржливоста, упорноста и огромната љубов се она што бабата Татјана Митревска им го дава и вложува за подобар живот на своите две внучиња. Големите празници, како Христосовото воскресение, Великден кој наближува, не представуваат извор на радост за ова семејство, туку повеќе како формалност за да се одбележи овој ден. Станот каде двете дечиња живеат е единствената среќна околност која им се случила, бидејќи доделен на нивната прерано почината самохрана мајка пред 4 години. Во малото станче, сепак неголемиот проблем се насобраните сметки за кои не знаат како ќе постигнат за да ги платат. Многу сметки имаат, може на 300 евра. Кирија, вода, струја, се тоа собрано. Се бара да се плати тоа. Од каде да плати деца?
Децата не се приматели на социјална парична помош, а нивниот татко в село крпари за живот. Раскажува Зодва телевизија Митревска, која редовно ги посетува и се грижи за своите внуци. Све што има добиено за храна, облека, нешто, има добиено од школа, од другарчињата и од ним. Не им следувало, како не им следувало? Тие се малолетни деца, за како може да не следува парично нешто да им се дадат месечно за да живее деца? Митревска за своите две внучиња, кои од разбирливи причини не сакаа да се појават пред камера. Единственото нешто кое го посакува е да им се додели каква било парична помош месечна, за да можат незините внуци да имаат подобар и нормален живот. Во црквата Света Тројца во населбата Црногорци, денес по повод најголемиот христијански празник Великден, од невладината организација на жени Сор Оптимус, беше одржан великденски час по англиски јазик. Пријавени беа околу 40 дечиња кои редовно го изучуваат англискиот јазик на поинаков начин, преку приказни песни и игри на поинтересен начин. Истиот проект паралелно се реализира и во Струга и Охрид, а во иднина планираат да се прошират и во Велгошти и Лесковец. Овој прилог почитувани ќе имате можност да го гледате во дневникот 2 на О2 телевизија. Охрид ќе добие медитеранска плажа. Министерството за транспорт и врски кон средината на идниот месец ќе почне да уредува плажата во Лагадин. Проектот чини 75 милиони денари, а плажата ќе биде готова во август летово, дознава сајтот ekonomski.mk. Плажата Лагадин се протега почнувајќи од хотелот Два бисери кон југ во должина од 500 метри, зафаќајќи го просторот помеѓу патот и водената површина од езерото. Сервисен пункт, два шанка, два објекта со тоалети, тушеви и гардероби, објекти за сместување на лежалки и чадори, игралишта за деца, две платформи во вода, два мола за прифаќање на чамци, педалини и други пловни објекти се предвидени за новата плажа кај Лагадин. Тие се позиционирани и организирани да може рамномерно и квалитетно да им послужат на корисниците. Во средниот дел од плажата ќе бидат поставени две дрвени платформи во езерото во групација од 4-6 оголници, изведени со дрвени колови, греди и даски. На плажата ќе бидат организирани атрактивни делови со лежалки и чадори, со различни бои и облици, дел со балдахини и слободни песочни делови за корисници кои сакаат сончање на песок, кабини за преслекување, тушеви, спортски терени за фудбал и одбојка на песок, детски игралишта опремени со реквизити, кукички за спасители, јарболи со државно знаме, клупи, надписи, информативни таблоа. На плажата покрај високата вегетација се организирани зелени оази со тревни површини и убави сенки. По целата должина на плажата ќе бидат посадени палми кои треба да го донесат духот на Медитеранот. Плажата ќе уредува Министерството за транспорт и врски и истата ќе почне да се уредува кон средината на идниот месец. Проектот чини 75 милиони денари, а плажата ќе биде готова во август летово, дознава ekonomski.mk. Дводневен настан од областта на програмирањето и иновативното размислување се одржува денес и утре на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. Учесниците на надпреварот се студенти од факултетот кои ќе имаат можност да ги покажат своите иновативни решенија на проблеми со кои се соочува НАСА Вселенската агенција. Надпреварот за прв пат се одржува во Охрид, а е одлична можност да се покаже потенцијалот на младите во решавање на проблемите кои го засегаат светот. Надпревар на знаење од областта на програмирањето и иновативното размислување се одржува денес и утре на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. Овој дводневен настан NASA Space Apps Challenge за прв пат се одржува во Охрид, а треба да придонесе за развој на иновативни решенија на проблеми со кои се соочува NASA Вселенската агенција. Учесниците на овој настан се студенти од факултетот, вели Деспина Анастасова, една од организаторите на настанот. Тие се поделени во тимови, значи по 4-5 студенти кои што работат тимска работа во група, имаат своја идеја и овие два дена ќе се обидат да ја реализираат таа идеја. И учесниците на надпреварот велат дека денес почнува маратонот кој ќе трае 32 часа без прекин. На располагање ќе имаат многу дополнителни алатки за користење и кодирање. Преку овој настан NASA ни дозволува да ги покажеме и реализираме нашите идеи, додаваат учесниците. Целта на нашиот проект е да креираме вебсет каде што ќе имаме детално за некои растенија што се одледуваат, како на пример орис или јаболка во Македонија, кои како да ги одледуваат, како да ги заштитат од различни болести и слично. Ова е одлична можност за сите нас да покажеме што знаеме
во областта на програмирањето и да им помогнеме на ова вселенска организација, вселенска компанија или организација како се нарекува, НАСА, да креираме веб страна која што ќе биде од многу големо значење за светот. Сакаме да покажеме дека се грижиме за туѓата средина и дека сакаме да подобриме некоја ситуација која што е во криза во моментов. Solve these problems by creating an app that will... Ќе се потрудиме да го решиме проблемот со недостиг на храна преку креирање на апликација преку која ќе може да се контролира овој проблем. Целта на надпреварот е да се докаже дека нашата држава и град имаат потенцијал за решавање на проблемите кои го засегаат светот, а за младите во Охрид ова е одлична шанса за докажување. Ова е првпат на нашиот универзитет да се одржи ваков надпревар. Имаме 5 тима, но се надевам дека следната година ќе имаме повеќе учесници и дека нашите студенти ќе направат нешто добро за spacecraft технологијата. Инаку надпреварите освен во Охрид се одржуваат и во Скопје, Тетово и Битола, а во овие два дена и низ повеќе држави во светот. По надпреварите одржани во Македонија ќе се избере победник кој што ќе се надпреварува на интернационално ниво во Виена. Утрово на аеродромот Ататурк во Истанбул се случила експлозија на мотор при полетувањето на авионот Airbus 300B4. Брзата реакција на пилотите спречила проширување на експлозијата. Повредени нема, а патниците биле навремено евакуирани. Експлозија на аеродромот Ататурк во Истанбул. Десниот мотор на еден од авионите на иранската воздухопловна компанија Чешама Airlines експлодирал утрово за време на полетувањето. Брзата реакција на пилотите спречиле огнот да го зафати целиот мотор, а пожарникарите кои итно пристигнале го изгаснале пожарот. Во сообштението на агенцијата Доган се вели дека десниот мотор на авионот Airbus 300B4 експлодирал на пистата при достигнување на потребната брзина. Патниците биле навремено евакуирани со што повредени нема. Според очевидците, експлозијата се слушнала непосредно пред пилотот да започне сокривањето на леталото во зоната на полетувањето, а деловите кои биле расфрлени по пистата набрзо биле расчистени. Македонските кикбоксери освоја вкупно 15 медали на традиционалниот европски куп Бихач Опен 2015 во Босна и Херцеговина. Во конкуренција на 473 надпреварувачи од 52 клуба од Македонија, Хрватска, Словенија, Полска, Унгарија, Србија и Босна и Херцеговина, нашите кикбоксери освоја вкупно 15 медали, од кои 4 златни, 5 сребрени и 6 бронзени одличија. Македонските кикбоксери освоја вкупно 15 медали на традиционалниот европски куп Бихач Опен 2015 во Босна и Херцеговина. Во конкуренција на 473 надпреварувачи од 52 клуба од Македонија, Хрватска, Словенија, Полска, Унгарија, Србија и Босна и Херцеговина, нашите кикбоксери освоја вкупно 15 медали, од кои 4 златни, 5 сребрени и 6 бронзени одличија. Охридскиот кикбокс клуб Golden Team, кој е основан 2008 година, на ова надпреварување учествуваше со двајца представници, кои тренираат под палката на тренерот Гюледин Хасан и кои во Охрид се вратија со едно сребро и една бронза. Имено Арджен Тузеири се закити со сребро, а Артан Алију со бронзен медал. Пред 4 дена Артан Алију и Арджен Тузеири беа во Босна, таму освоја Артан освои трето место. Арджентот стои второ место. Воено, кикбокс клубот Golden Team од 2008 година е активен член во Федерацијата на Македонија, а во досегашниот период членовите имат настапувано во повеќе државни и меѓународни турнири, надополна председателот на кикбокс клубот Илија Димитровски, кој воено искаже и својата благодарност до локалната самоуправа. Активно учествуваме на сите збинувања во Федерација што се одржуваат, исто од 2008 година. Активно имаме и напреварувачи кои се борат и во државава кај нас и интернационално, секаде каде што настапува кикбокс федерацијата во Македонија. Благодарение на локалната самоуправа, што ни има доделено субвенции за користиме просторите во јавното предпријатие Билјанин извори. Кикбокс е група на стендап борба, базирана на удари со тупаници и нозе, историски развоена од карате, муай тај, теквондо и западниот бокс.
Кикбоксот се практикува за самоотбрана, обща кондиција или како контакт спорт. Японскиот кикбокс потекнува од 1960-та година, а американскиот од 1970-та година. Историски гледано, кикбоксот може да се смета како хибридна боречка вештина, настаната од комбинација на елементи од различни традиционални боречки стилови. Во моментов се играат преостанатите три дуели од 14-тото коло од Обштинската фудбалска лига Охрид, а дуелите од третата Македонска фудбалска лига Југозапад ќе се одиграат утре со почеток од 16 часот. Во О2 и за двата синокешни надпревари од најатрактивната кошаркарска лига НБА, а таму до победи стигна екипите на Голден Стейт и Чикаго. Во тек се преостанатите три дуели од 14-тото вонредно коло од Обштинската фудбалска лига Охрид, а таму силите ќе ги одмерат Рудар со Вапила, Дебарца со Слави и Злести против Илинден. На првите два надпревари, одиграни во средата, Воска и Лакочере издвојува победи над Сатеска со 3:0, односно над Свети Петар со 2:0. Лидер на табелата е екипата на Лакочере со 34 освоени бода, втори се Сатеска со 30 бода, додека трета е екипата на Воска со 29 бода. Екипата на Дебарца со 28 бода моментално се наоѓа на четвртата позиција, но се чека денешниот исход од дуелот со Слави, каде со победа и освоени нови 3 бода, екипата на Дебарца ќе се искачи на втората позиција. Стеф Кари со уште едно одлично издание на паркетот го предводеше Голден Стейт до 64-та сезонска победа, а овој пат на метата на војните беше екипата на Портланд. Кари за нешто повеќе од 35 минути реализираше 45 поени, 2 скока и 10 асистенци. Кари на овој дуел постигна 8 тројки, со што го сруши собствениот рекорд на реализирани шутеви од далечина војна сезона, кој го постави пред 2 години, погодувајќи 272 пати од линијата за 3 поени. Додека сезонава стигна до бројката од 276 погодени шутеви. Клей Томпсон својот придонес за победата го даде со 26 постигнати поени, 4 скока и 2 асистенци. Најефикасен во тимот на Портланд беше Ламаркус Олдрич со 27 реализирани поени. Во вториот надпревар синоќа, Мајами загуби на домашен терен од Чикаго, а со тоа жешките и значително си ги намалија шансите во битката за осмата позиција на табелата на истокот и пласман во плейофот. После двете одиграни четвртини, домакините на пауза заминаа со 19 поени преднос, но биковите направија целосен пресврт, откако ја добија третата четвртина со неверојатни 33:8, а со тоа си го отворија и патот до новата победа од 89:78. Најзаслужен за победата на Чикаго беше Пол Гасол со 16 постигнати поени и 15 скока, додека Тај Гибсон и Арон Брукс реализираа по 14 поени. Најефикасен во Мајами, а воено и на надпреварот беше Хасан Уајтсајд со 19 постигнати поени и 16 реализирани скока. Денеска во Македонија преовладуваше сончево и топло време. Утринската температура до 8 степени, а максималната дневна температура на некои места достигна и до 22 степени. Во сабота и недела претежно сончево со локална облачност и топло. Во понеделник ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и топло. Минималните температури од 2 до 11 степени, а максималните ќе се движат во интервал од 12 до 21 степен. На О2 следува метео.
Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот на О2 телевизија. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.